We have spent some days together speaking about righteousness by faith. Поминавме неколку денови заедно зборувајќи за темата праведност преку вера. Now, I want you to read a passage from the Bible about righteousness by faith. Би сакал на почетокот да прочитаме еден стих од Библијата во врска со оваа тема. It is found in Philippians chapter 3 verse 9. И можеме да го најдеме во Филипјаните, 3 глава, стих 9. And be found in him, not having mine own righteousness, which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. И да се најдам во него, немајќи своја правда која доаѓа од законот, туку по правдата која доаѓа преку верата на Христа, правдата од Бога врз основа на верата. Again, Paul is saying to us that righteousness is through faith and not through the law. Повторно овде Павле ни вели дека правдата, праведноста доаѓа преку вера, а не преку законот. And I want you to know a very important thing. Би сакал да знаете една многу важна работа. Satan knows very well the plan of salvation. Сатаната многу добро го познава планот на спасението. He knows now that righteousness is by faith. Тој знае исто така дека праведноста доаѓа преку верата. He knows that the only means of salvation is in Abrahamic covenant. Тој исто така знае дека единствените средства за наше спасение доаѓаат под Аврамовиот завет, Which is the covenant of faith. кој што е завет на верата. So, he will think that if he can change the definition of righteousness by faith, Затоа тој размислува доколку може да ја промени дефиницијата за праведност преку вера, if he will work something somewhere, ако он може да чепне, да направи нешто некаде, he will win the souls for him. тогаш ќе ги придобие душите за себе. So, be sure that you will find on the market of Christianity a lot of false righteousness by faith. Затоа бидете сигурни дека на, така да речеме, на христијанскиот пазар можете да најдете многу погрешни теории за оправдување преку вера. Be sure also that you will find on the market of Adventists many theories which are disguised as righteousness by faith. Исто така и во адвентизмот можеме да сретнеме многу теории кои што на некој начин се прикриени под темата о праведност преку вера. In the week that has passed, we have learned Седмицата која што ја поминавме, за време на тие предавања научивме one point in which we can verify if the righteousness by faith is indeed righteousness by faith. една точка врз која што можеме да докажеме дека дали праведноста преку вера е навистина праведност преку вера. If you remember, we have said that in the Bible we have only one definition for sin. Ако се сеќавате, нели, рековме дека во Библијата постои само една дефиниција за тоа што е грев. You remember? Се сеќавате? 1 John 3:4. Прво Јованово 3:4. Sin is the transgression of the law. Каде што се вели дека гревот е беззаконие, односно гревот е кршење на законот. Any other definition of sin, Било која друга дефиниција за гревот, when is added near the righteousness by faith, кога се додава до темата за оправдување со вера, will destroy the righteousness by faith. ја уништува темата за праведност преку вера. And I explained to you that if we change the definition of sin, И ви објасним, нели, ако ја промениме дефиницијата за тоа што е гревот, from the transgression of the law од кршење на законот, to the
moment in which we as a people have departed from God, во момент во кој што ние како луѓе сме се одделиле од Бога, and we do not regard sin as transgression of the law, и ако не го сметаме гревот како кршење на законот, but we see sin as a separation from God, туку ако на гревот гледаме како на одвојување од Бога, then what we will teach as be righteousness by faith, it is not righteousness by faith. тогаш она што ќе го учиме како праведност преку вера, всушност не е праведност преку вера. The same thing is valid if we change the nature of Christ. Истото тоа се однесува и ако ја промениме дефиницијата за природата на Христа, Христовата природа. From a fallen human nature to a unfallen or not sinful human nature. Значи од грешна човечка природа, ако ја промениме во безгрешна, тогаш го добиваме истото. Now I want us to go studying the Bible to another point which can identify a wrong righteousness by faith concept. Би сакал сега да поидеме во Библијата и да разгледаме една друга поента каде што можеме да идентификуваме што е погрешно сваќање на праведност преку вера. Studying this subject, you will understand why some people need to change some definition and present a different concept of righteousness by faith. Проучувајќи оваа тема, сваќаме едноставно зошто на некои христијани им е потребно да направат промена во оваа тема, во сваќањето на тоа што е праведност преку вера. I want to give you an example Ќе ви дадам еден пример before studying the Bible. пред да навлеземе во Библијата. I had a discussion with a Romanian pastor from United States of America. Имав еден разговор, дискусија со романски пастор кој што живее во Соединетите Американски држави, who began to teach different things in regard to righteousness by faith. кој што почна да поучува малку поразлични нешта во врска со оваа тема на праведност преку вера. He not present his ideas, but he found this in the book of other men. Значи, тој не ги презентирал своите собствени идеи, туку ги пронашал ваквите идеи во нечија друга книга. In our discussion, I asked him so. За време на дискусијата го запрашав вака. Can you provide me a single verse from the Bible and a single quote from the spirit of prophecy Можеш ли да ми пронајдеш еден единствен стих од Библијата и еден единствен цитат од Духот на пророштвото, that is saying exactly what you are saying? кој што го вели она што ти го поучуваш, што ти го велиш. So the expressions that you are using to find in that quote or in that verse. Значи, оние изрази што ти ги кажуваш, да ги пронајдеме во тој цитат или во тој стих. And he told me so. И тој ми одговори вака. No, I cannot provide to you any verse or any quotation from Ellen White. Не можам да ти најдам ниту еден стих, нити пак ниту еден цитат од Елена Вајт. Because the righteousness by faith that was preached by Johnson Wagner in 1888 Бидејќи праведноста преку вера која што беше проповедана од страната на Джонс и Вагонер во 1888 is a very profound and complex subject, е еден многу длабок, еден комплексен предмет, that you cannot find directly in the Bible and in the spirit of prophecy. што не можете да го најдете баш директно во Библијата и во списите на Елен Вајт. But you must understand it from all the complexity. Но ќе го разберете од сите тие списи, целата комплексност на списите. Now I want you to learn a lesson. Би сакал сега да научиме една лекција. I think it's 1 Peter 4:11. Мислам дека се наоѓа во 1 Петрово послание 4:11. Yes, it is. Let's Да, go таму е. there. 1 Петрово 4:11. We read so in the Bible. Еве како читаме во Библијата. If any man speak, let him speak as the oracles of God.
Ако некој говори, нека зборува како Божји зборови. So, anytime when somebody is coming to you saying, Значи, секогаш кога некој ќе ви дојде, велејки, I discovered the continuation of righteousness by faith message, значи, ја пронедов продолжетокот на темата за праведност преку вера, I discovered the complexity of righteousness by faith message preached at Minneapolis, ја открив комплексноста на оваа тема проповедана во Минеаполис. show him this verse Покажете му го овој стих and tell him to present to you a passage from Bible or from Spirit of Prophecy who are telling exactly the words that he used. и прашајте го дали може да најде, да ви покаже единствен стих во Библијата или пак од духот на пророштвото кој што го вела тоа што тој ви го презентира. Because the advice of Apostle Peter Бидејќи советот на апостол Петар is that everyone who speak е дека секој оној кој што говори, кој што зборува, to speak the words of God only. да ги зборува, да ги кажува само Божјите зборови. So all the truth of the complex of righteousness by faith, we must find it written exactly in the Bible. Значи целиот комплекс на оваа тема на праведност преку вера треба да ја најдеме запишано во Библијата. When somebody is telling to you that sin is the separation from God, Кога некој ви вели дека гревот представува одделување од Бога, give him the Bible to show from the Bible the passage where is written there that sin is separation from God. подајте му ја Библијата и барете да ви покаже стих каде што е запишано тоа, дека гревот е одделување од Бога. And also on other subjects, Или на било која друга тема. study the Bible, Проучувајте ја Библијата, read the Bible, читајте ја Библијата and believe only what the Bible is saying. и верувајте само на она што Библијата го вели. Now, let's go in John chapter 3. Да отвориме сега во Јован 3 глава, There where is described the meeting between Jesus and Nicodemus. во делот каде што ја гледаме средбата меѓу Исуса и Никодим. And let's look at verse 3. Да го погледнеме најнапред третиот стих. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, Исус му одговори и рече: Вистина, вистина ти велам, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. ако некој не се роди од озгора, не се роди повторно, тој не може да го види Божјето царство. We have studied and we have concluded that righteousness by faith is enough to be redeemed. Проучувавме и заклучивме дека праведноста преку вера е доволна за да бидеме спасени. But now we find that is something else more. Меѓутоа сега гледаме дека тука има уште нешто повеќе. Something in regard to being born again. Нешто во врска со тоа да се биде роден повторно. So, if a man or a woman is not born again, Значи, ако маж или жена не е роден повторно, righteousness by faith will not function in the life of that man or woman. тоеш праведноста преку вера нема да функционира во животот на тој маж или таа жена. And I want you to understand that people are modifying the righteousness by faith message given to the church at Minneapolis. И би сакал да сватиме дека луѓето ја модифицираат, ја менуваат оваа тема за праведност преку вера која што и беше дадена на црквата во Минеаполис, Because they do not want to be born again. затоа што не сакаат да бидат родени одново. You understand? Дали разбираме? They change the word of God Тие ќе го минуваат Божјето слово, because they do not want to be born again. затоа што не сакаат да се родат од озгора. And I want to study now what it means to be born again. Значи, вечерва со вас сакам да проучувам што значи тоа да бидеш роден повторно. So we remain there in John chapter 3.
Можеме да држиме прст овде во Јован, односно ќе останеме овде во Јован 3 глава and read verse 5 and 6. и ги читаме 5 и 6 стих. Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Исус му одговори: вистина, вистина ти велам, ако некој не се роди од вода и дух, тој не може да влезе во Божјето царство. Роденото од тело, тело е, а роденото од дух, дух е. So Jesus is placing before Nicodemus two realities from the earth. Значи, Исус пред Никодима му покажува две реалности од ова земја. A fleshy man, a man of flesh, Телесен човек, човек во тело, who always Телесен. be flesh, кој што секојаш ќе биде во тело, телесен, and the man born again who и човек кој што повторно се родил, кој it is in the flesh, but he lives in the spirit. е во тело, меѓутоа живее во духот. And when we are looking to these words, we believe that is something very, very high in understanding, and we cannot understand. И кога го читаме ова, си мислиме дека ова е нешто навистина многу тешко да се разбере и не можеме да го разбереме. But don't forget that the gospel, it's a simple thing for simple people. Not simple, but simple means stupid in English. Okay. For common people. Значи, да не забораваме дека Евангелието е едноставна работа за обичниот народ, за да го разбере. So everybody must understand the concept of being born again. Затоа секој треба да го разбере овој концепт. Што значи да бидеш роден повторно. So, starting now, we began to study this concept from Romans 7. Значи, почнувајќи од сега, ќе го проучуваме овој концепт од Римјаните 7 глава. I want you to look in the Bible. It's not a sermon, it's a Bible study. Значи, би сакал да ги отворите Библиите и да следите, затоа што ова не е проповед, туку едно библиско проучување. And I want you to be very, very close with the text. Би сакал да бидеме блиски, значи, одблиску да го следиме текстот. We start with verse 1. Ќе почнеме со први стих. Know ye not, brethren, for I speak to them that knows the law, how that the law hath dominion over a man as long as he lives. Или не знаете ли, браќа, им зборувам на оние кои го познаваат законот, дека законот има власт над човекот додека е жив. So, as time as man lives, the law has dominion over him. Значи, се додека човекот живее, законот има власт над него. Note this on your book notes or keep in mind. Запишете си го ова или пак запомнете го. Laws has dominion as much as man lives. Законот има власт над човекот додека човекот е жив. And now Paul is trying to explain what he said. И сега Павле се труди подолу да објасни што сака да каже со ова. For the woman which has an husband is bound by the law to her husband so long as he lives. But if the husband be dead, she is loosed from the law of her husband. Така, омажената жена преку закон е врзана за мажот додека е тој жив. Но ако мажот умре, слободна е од законот што ја сврзал со мажот. So, a married woman Значи една омажена жена is bound by the law to be always near her husband. преку закон е врзана да биде секогаш со својот маж. The law does not permit her to leave her husband. Законот не ја дозволува да го напушти својот маж. If she does this, Ако таа го стори тоа, значи го напушти, look at verse 3. тогаш So then if, while her husband lives, she be married to another, she shall be called an adulteress.
Затоа што, еве, што вели третиот стих, според тоа, ако му стане жена на друг, додека незиниот маж живее, ќе биде прелюбница. So, if a woman Значи, ако жена, bound with a man, која што е врзана со закон за мажот, let him for another, го остава за да појде со друг, she is called an adulteress. таа е наречена прелюбница. We read further. Читаме понатаму. But if her husband be dead, she is free from that law, so that she is no adulteress, though she be married to another man. Но ако мажот и умре, слободна е од законот и не е прелюбница ако се омажи за друг. So, if her husband dies, Значи, ако незиниот маж се случи да умре, she is free to marry with another. тогаш е слободна да се омажи за друг. The same law that in first instance condemned her, Значи, истиот тој закон кој што во првиот случај ја осудува, now does not condemn her. сега не ја осудува во вториот случај. You understand? Дали разбираме? So, let's keep in mind this. We have a woman, Да го имаме ова на ум, значи имаме жена, we have her husband, го имаме мажот, незиниот маж, we have another man, имаме уште еден маж and we have the law. и го имаме законот. I will repeat again. Ќе повторам уште еднаш. The law has dominion over man as much as man he lives. Законот има власт на човекот се додека тој е жив. When a woman married with a man Кога жената ќе се омажи за некој маж leaves him for another, и значи кога омажена жена ќе го остави мажот и тргне со друг, the law is condemning her, calling to be an adulteress. законот ја осудува и ја нарекува прелюбница. But if her husband is dead, is dying, Но ако незиниот маж се случи да умре, and she marry with another, а тоа се омажи за друг, the law does not condemn her. тогаш законот во тој случај не ја осудува. Now, let's go back to Romans 7. Yes, but to continue. Окей. Verse Продолжуваме во 4 стих. Wherefore? Така, What means wherefore? што значи зборот така? Explain the words in your language. Можете ли да го објасните во својот Wherefore? јазик зборот така? The same. No? Yeah. Exactly the same. Значи исто така. Comparing. Споредба прави. So, be careful. Внимавајте овде. What Paul has presented in these verses that we have read, Она што Павле го говори во овие стихови што ги прочитавме, he said that what follows is exactly like this. што вели, што сака да каже, дека она што следи од 4 стих е исто како ова што ви го кажав во првите 3 стиха. Let's read. Да читаме. Wherefore, my brethren, you also are become dead to the law by the body of Christ, that ye should marry to another, even to him who is raised from the dead, that ye should bring forth fruit unto God. Значи го читаме 4 стих. Така и вие, браке мои, умревте за законот преку Христовото тело, за да му припаднете на другиот, кој воскресна од мртвите, за да му донесеме плод на Бога. Have you understood something? Дали нешто разбравте сега во 4 стих? So we have a comparison. Значи имаме една споредба овде, Павле прави споредба. Wherefore? Така, So let's go back to the woman. да се вратиме сега кај жената. We Во have стих. a woman, her husband, You- another man, and the law. Имаме жена, го имаме незиниот маж, уште еден маж и законот. So we have Значи имаме four elements. 4 елементи. We must also have four elements after wherefore. Значи мора да ги најдеме и да ги имаме овие 4 елементи и после така. После Look in the Bible and let's identify them. Who's the woman?
Да ја погледнеме Библијата и да ги идентификуваме, да ги пронајдеме овие елементи. Која е жената? Thank you very much, Libica. I am the woman. Јас сум жената. Please, if you have notebooks, note this. I am the woman. Забележете го ова ако си забележувате. Јас сум жената. Who's my husband? Тогаш кој е мојот маж? Син. Thank you very much is our flesh, our sinful flesh. Тоа е нашето Human nature. грешно тело, тоа е грешната природа, значи човечка. Agree? Дали се служуваме? Okay. Who's the law? А кој е законот? The law. Thank you very much. Законот е законот. And who's the second man? А кој е вториот маж? Jesus. So please keep in mind, Исус е вториот маж. Значи, да имаме на ум. I am the woman Јас сум жената, married with my sinful nature, значи, јас сум жената омажена за мојата грешна природа, and I, as a woman, I want another man, Jesus. а јас како жена го посакувам другиот маж, тоа е Исус. But I'm married with my husband, the sinful flesh. Меѓутоа сум омажена за мојот маж, And, грешната природа. and Paul is saying to me that if I left you, И Павле ми вели, ако го напуштам мажот, значи грешната природа, while you are still living додека таа е жива, додека е жив мажот, and married to another, и се омажам за друг, I'm an adulteress. јас сум прелюбник, јас сум So- прелюбница. What's my solution? Тогаш која е решението? To kill the law. Да го убиеме законот, тоа ли е решението? This is the reality in which we are living. Ова е реалноста во која што живееме. We resolve this problem killing the law. Го решаваме ваквиот проблем со тоа што ќе го убиеме законот. To be married with Jesus, За да се омажиме за Христа, in the same time when we are married with our sinful flesh. во исто време додека сме омажени, значи, со нашата грешна природа. But if you look in the Bible, the law is not dying. Меѓутоа, ако погледнеме во Библијата, ќе забележиме дека законот не умира никаде. Who is dying? Кој умира? Her husband. So, Значи, првиот маж треба да, мислам, умира, нели, гледаме во третиот стих, првиот маж умира. I'm the woman Значи, јас сум жената, married with the sinful flesh, омажена за грешната природа, and I want Jesus. а го сакам Исуса. I cannot have Jesus till my sinful nature dies. Значи, јас не можам да поидам со Христа, не можам да го имам Христа како маж, се додека не умре мојата грешна природа. I'm not saying through this Преку ова, не сакам да кажам дека, the concept of the holy flesh. значи не сакам да ви го представувам концептот на свето тело. I'm not saying that we will begin to have holy flesh. Значи не велам дека ќе почнеме да имаме свето тело. I'm saying that my human nature will always be controlled by the Spirit of God. Туку што сакам да кажам дека мојата грешна природа секогаш ќе биде под контрола на Божиот дух. This is to be born again. Ова значи да бидеш роден. Ова е тоа значењето за тоа што е да бидеш роден повторно. To look to your husband until he dies. To look him as he dies. Аха, додека го гледате мажот како ви умира, Waiting for Jesus to be married with him. чекајќи на Христа за да се омажите со него. Somebody will think oh, this is a horror thing. Некој би помислил дека ова е навистина хорор, мислам. But Точно no, да кажувам. it's the most beautiful thing that could happen to you and to me. Меѓутоа тоа е најубавото нешто што може да ми се случи и мене и вам.
Many people who are reading Romans 7 believes that the struggle with sin will continue for all their lives until Jesus will come. Многу луѓе кои што ја читаат оваа 7 глава од Римјаните мислат дека ќе продолжиме да си живееме во грев и да си грешиме се додека Христос не дојде. That's happened because they do not give attention to the first four verses. Тоа е така затоа што не обрнуваат внимание токму на овие први 4 стиха. Because in these four verses Paul explains that the human nature must die. Бидејќи Павле овде јасно објаснува дека човечката грешна природа мора да умре. And after that, he explained the struggle of a man who wants to be with Jesus, but he cannot because he is with his human nature. А после овие 4 стиха Павле ја опишува онаа борба да се отргнеш од грешната природа, значи борбата со грешната природа, сакајќи да бидеш со Христа. And after reading Romans 7, и откако ќе прочитаме Римјаните 7 глава, цела глава, the theologian concluded that we will sin till Jesus will return. Теолозите, некои од теолозите заклучуваат дека ние ќе си грешиме се додека Исус не дојде. Or that we will stop sinning a little time before this. Или пак дека ќе престанеме да грешиме таму некој ден пред тоа. But if we pay attention to the first four verses from Romans 7, меѓутоа ако обрнеме внимание на првите 4 стиха од Римјаните 7 глава and to the first four verses from Romans 8, и на првите 4 стиха од Римјаните 8 глава, we shall understand that what Paul is explaining there ќе разбереме дека оно што Павле го објаснува овде is how to start a new life. Е тоа како да започнеме нов живот. In which you as a woman will be happy with another man. Во кој вие како жена ќе бидете срекно омажени за друг маж. Now, I said that I will tell you the problem. Реков дека ќе ви го кажам проблемот. That leads some of us to invent a new righteousness by faith message. Проблемот кој што не води некој од нас да ја промениме оваа порака за праведност преку вера. They don't agree to have a divorce for the sinful nature. They don't want to have a divorce. The divorce for the human nature. Тие таквите не сакаат да се But they don't want the human nature to die. Yes. Okay, they want to divorce. Okay. Значи тие таквите не сакаат нивната грешна природа да умре, туку сакаат да се разведат од неа. And to be married with Jesus. И во истото тоа време да се омажат за Христа. But God is calling them adulterers. Меѓутоа Бог таквите ги нарекува прелюбници. So we must understand that we cannot have both Jesus and our sinful nature. Значи мораме да разбереме дека не можеме во исто време да ги имаме и нашата грешна природа и Христа. And again, I'm not teaching the holy flesh concept that we will be freed from this human nature. И повторно не зборувам за оној концепт наречен свето тело, значи дека ние ќе бидеме ослободени од нашата грешна природа. I'm speaking about the fact that even that we have this human nature as Christ had, Туку зборувам за фактот дека иако ја имаме, ја поседуваме оваа грешна човечка природа како што и Исус ја имаше, we live having in us Jesus. Live having in us. можеме да живееме имајќи го Христа во себе. Who is Jesus? Кој е Исус? Give me some definitions of Jesus. Let's say definitions. Еве да кажеме, можете да ми дадете некоја дефиниција за Исус, кој е Исус? The Son of God. Son of God, Savior, Savior, righteousness. righteousness. You have a word that in Romanian means flying. I want to hear that word. Имате еден збор кој што на романски значи летање. Which was? Збор. На македонски збор или слово, на романски значи летање.
So, Jesus is Али, the Word. меѓутоа крпа на македонски исто е крпа и на романски. Jesus is the Word, yes? Значи Исус е Словото. When Jesus is in us, the power of God in creation will be manifested in us. Кога Исус е во нас, тогаш силата Божја на создавање е во нас. That's why the book of Genesis was written, to show us the power of God in creation through the Word. Затоа било напишана прва книга Мојсеева, Битие, да ја покаже таа сила на моќта на Словото во создавањето. That when we read Romans 7 to believe, Така да кога ќе читаме оваа глава од 7 глава од Римјаните, да веруваме that my sinful nature must die дека мојата грешна природа мора да умре, for the Word of God, Christ, to manifest His power in me. за да Божјото Слово, односно Христос, ја манифестира својата сила во мене. Let's see Paul's conclusion about this. Да го видиме заклучокот на Павле во врска со ова. Romans chapter 8, we read verse 1 in the beginning. На почетокот читаме 8 глава Римјаните, први стих. Therefore, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. И така сега нема осудување за оние кои се во Христа Исуса и одат не по телото, а по духот. So those who are walking after the Spirit, for them there is no condemnation. Значи за оние кои што одат, живеат по духот, за нив нема никакво осудување. How many times per day does the Spirit lead us into sin? Колку пати дневно би можело да се случи духот да не води во грев? Zero? Zero. Нула. So, if the working of the Holy Spirit is never in the direction of sin, Значи, ако Светиот Дух никогаш не работи во тој правец, да не води во грев, those who are living after the Spirit are sinning or no? тогаш дали оние кои што живеат по Духот грешат или не? Why it is necessary to study 5 years theology to say otherwise? Зошто тогаш е потребно 5 години теологија да студирате за да кажете нешто поинаку од ова? When the Bible clearly says that for those who are living and are guided by the Spirit, there is no condemnation. Кога Библијата јасно вели дека оние кои што се водени од Духот или живеат по Духот, за нив нема осуда. And never Spirit does not lead us into sin. И Духот никогаш нас не води во грев. We go further. Одиме понатаму, втори стих. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Зашто законот на Духот на животот во Христа Исуса ме ослободи од законот на гревот и смртта. Now, please be very careful with the verses 3 and 4, paying attention to it. Бидете посебно внимателни со третиот и четвртиот стих. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, Зошто тоа што беше невозможно на законот, зашто беше слаб заради телото, God sending His own Son in the likeness of sinful flesh and for sin, condemned sin in the flesh. Бог го изврши, испраќајќи го заради гревот својот син во обличје слично на грешно тело и поради грев го осуди гревот во телото. That the righteousness of the law might be fulfilled in us, Па праведноста што законот ја бара да се исполни во нас, who walk not after the flesh, but after the Spirit. кои не одиме по телото, туку по духот. Now let's look at verse 4. That the righteousness of the law might be fulfilled in us. Значи да се насочи, да се фокусираме на четвртиот стих. Па праведноста што законот ја бара да се исполни во нас. Where are you seeing here the forensic theology? Forensic legal, the only declaration.
Значи, каде овде ја гледаме она теологија, така наречена форензичка, или односно легална теологија? No. Не. There is a term in English, forensic, which means legal. Термин на англиски, форензик, кој што значи легално. And this means that God only declares you to be righteous, but you are not. Што значи дека, тој термин значи дека Господ ве прогласува за праведни, ама вие не сте праведни. You are continuing to sin Ви- while asking forgiveness, Вие понатаму продолжувате си грешите и барате, нели, прошка, but because you are believing in Jesus and asking for forgiveness, но бидејќи верувате во Христа и барате прошка од Него, you will be forgiven. вие ќе бидете Forgiven. ќе ви биде простено. But you continue to sin. Меѓутоа и понатаму продолжувате си грешите. What we have studied last night, Friday night, in that 4 images that we have on the screen. Она што вчера вечер го проучувавме, сетете се, оние 4 слики што ги имавме на зидот. What I want to emphasize in regard to verse 4 Она што сакам да го потенцирам во врска со 4-тиот стих, is the fact that this verse presents the fact that the righteousness of the law, so all commandments of God, е фактот што овој стих, that the righteousness of the law, so all the commandments, дека праведноста на законот, од законот, односно сите заповеди, will be fulfilled in us. ќе бидат исполнети во нас. Законот ќе биде исполнет во нас. Fulfilled does not mean declared. Значи да биде исполнет, тоа не значи дека само едноставно декларативно се изјавува тоа нешто. I want to make sure that you understand what I'm saying. Би сакал да бидам сигурен дека ме разбирате што сакам да кажам. Yes? Дали ме разбирате? So this verse presents the fact that God will fulfill His law in us. Овој стих вели дека Господ ќе го исполни законот во нас. When He says, "You shall not lie," Кога тој вели не лажи, He will fulfill in us His word, тој своето слово ќе го исполни во нас. and we will stop lying. И на тој начин ние ќе престанеме да лажеме. If I'm lying, go to the church asking forgiveness and come back to lie again, Ако лажам и одам да се исповедам кај свештеникот во црква и повторно си продолжувам да лажам, I'm an adulterous because I'm married with my human nature, sinful human nature, who is not died, and with Jesus in the same time. тогаш I јас believe сум so. прелюбник, затоа што во исто време, се уште додека живеам со мојата грешна природа, сакам да бидам нели и со другиот маж. So we must have always in mind Секојаш треба да имаме на ум that God is working that the righteousness of the law to be fulfilled in us. Значи, да имаме на ум дека Господ секојаш работи во тој правец, да праведноста на законот биде исполнета, да се исполни во нас. But I want you to understand one thing. Но сакам да разберете едно нешто. When this will happen in reality, Кога вакво нешто ќе се случи во реалноста, a lot of people will believe that we are aliens. мнозина околу нас ќе веруваат дека ние сме, така да кажеме, вонземјани. People that need to have a treatment for the mind. Или со други зборови, луѓе кои што им треба третман за умот. Why? Зошто? Let's say that you are working as an engineer or as a doctor in somewhere. Да речеме дека некаде работите како инженер или како доктор, And your boss is coming to you and says, и шефот ви доаѓа и ви вели: we can make a lot of money if you do something. можеме да направиме многу пари ако направите нешто, ако направиш нешто. Just a little. Само ситно нешто, ситница. And you say, I cannot. А вие велите: не можам. Why you cannot? Зошто не можете? Because I believe in Jesus. Затоа што верувам во Христа. What he will think about you? Што ќе мисли таквиот шеф за вас? Дека сте полуделе. Imagine that something is coming to you and offers to you a deal. Само. A business, some.
Значи, замислите си дека еве некој доаѓа и сака да склучи некој договор со вас, бизнис договор. And you say, no. А вие велите не. What he say? Што ќе мисли тој за вас? The word will not understand us. The world. The world. Значи, светот нема да не разбере. Now we speak almost the same language. We and the world are speaking the same language. Значи, нели, ние заедно со светот надвор го зборуваме скоро, нели, истиот јазик. And there is peace between this church and the world. И постои мир, црквата со овој свет е во мир. There is cooperation. Има и соработка. We receive accreditations. Добиваме, значи, акредитации. They are very happy with our education system. Тие се многу срекни, задоволни со нашиот воспитен систем, образовен систем. They are very happy with our health system. Исто така со здравствениот систем. They are very happy with our theology. Срекни се со нашата теологија, нашата наука. But in the moment when we will understand Romans 7, Но во моментот кога ќе го разбереме ова 7 поглавје од Римјаните, and we will agree to see our husband dying, и ќе се сложиме да нашиот прв маж умре, to be indeed married with Christ, за да вистински се омажиме за Христа, the world shall stop светот ќе престане to sustain us, да не поддржува, to cooperate with us, да соработува со нас to consider us to be something. и ќе не смета за дека сме нешто друго. Now, we can do this as a church, Ова можеме да го направиме како црква or we can do this as individuals. или како секој посебно, како индивидуа. As an individual, I can choose today to be so. Како индивидуа, јас лично можам да одлучам да биде така во мојот живот. As a church, will be a little difficult because not everybody will choose today. Како црква ќе биде малку потешко затоа што не секој ќе одлучи денес, ќе донесе одлука денес. But today, the Holy Spirit is appealing to our mind and soul. Но денес Светиот Дух ни се обраќа, го повикува нашиот ум, нашата душа, Asking us to receive His Son. барајќи, повикувајќи не да го прифатиме Синот, Божиот Син. Let's open the Bible in 1 Corinthians chapter 1. Да отвориме Библијата во прво послание до Коринќаните, прва глава, And read again verse 30. и повторно да го прочитаме 30-тиот стих, кој што нели веќе го читавме од претходните. But of Him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom and righteousness, sanctification and redemption. Од Него сте и вие во Христа Исуса, кој ни стана мудрост од Бога, праведност и осветување и искупување. So Jesus was made by God everything for us. Значи, од Бога Христос беше направен да ни биде се на нас. Let's go now in Colossians. Одиме во Колосјаните, Chapter 2, and let's read from there verse 10 Колосјаните 2 глава, го читаме 10 стих, and also 9. 9 и 10. For in Him dwells all the fullness of the Godhead bodily, Зашто во Него живее сета полнота на Божеството, and ye are complete in Him. и вие сте исполнети во Него. You are complete in Him. Вие сте исполнети во Него, вели стихот. He has all the fullness of Godhead. He has all the fullness of Godhead, verse 9. Окей. Значи тој ја има сета полнота на Божеството, And in Him we all are complete. и во Него сите ние сме исполнети. Now let's go back to Philippians in the chapter which we have started, chapter 3. Сега да одиме повторно во Филипјаните со стихот со кој што започнавме, Филипјаните 3 глава, And start reading from verse 7.
Ќе почнеме да читаме од 7 стих, Филипјаните 3:7. But what things were gained to me, those I counted loss for Christ. Но тоа што ми беше некојаш придобивка, тоа го сметав за загуба поради Христа. Yeah, doubtless. For I count all things but loss for the exceedancy of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and do count them but dung, that I may win Christ. Во суштина, јас и сега сметам се за загуба заради преважното познавање на Христа Исуса, мојот Господ, заради кого изгубив се и се сметам за отпад, за да го придобијам Христа. Now is verse 9 and 10. We read this. Ќе ги прочитаме и 9 и 9, 10. 9. 9 стих. And let's now read verse 10. Verse 10. Okay. We read 7, 8, at the beginning is 9, and now we read it again. That I may know him and the power of his resurrection. Значи, се извинувам, ја него прочитав почетокот до 9 стих. So, no, we read 7 and 8 now, at the beginning of the seminary 9, and we read now 10. Okay. Значи, 7 и 8 стих ги прочитавме, 9 го читавме, ако се сеќавате на почетокот од нашиот семинар, а сега го читаме 10 стих. That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, be very careful here, being made comfortable unto his death. За да го познавам него, Христа, и силата на неговото воскресение и учеството во неговите страдања, станувајќи сличен на него во неговата смрт. His death. Тој е мртов. What his death means for us. Аха. Што неговата смрт, што значи неговата смрт за нас? Let's find the answer in the last passage that we'll read. Romans 6 verse 3. Да го пронајдеме одговорот на ова прашање во последниот стих што ќе го прочитаме, а тоа е Римјаните 6 стих 3. 3? 3, yes, 6 with 3. Maybe we'll read also 4, but 3. Римјаните 6:3. Know ye not that so many of us as were baptized unto Jesus Christ were baptized unto his death? Или зар не знаете дека сите ние кои сме крстени во Исуса Христа, крстени сме во неговата смрт? So what God wants us to have is a death from sinful nature. Она што Господ сака од нас, а тоа е смрт на нашата грешна природа. Let's read also the verse 4. Да го прочитаме 4 стих. Therefore we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. И така преку крштевањето во смртта погребани сме заедно со него, така како што Христос воскресна од мртвите преку славата на Таткото, така и ние да одиме во нов живот. What Jesus was telling to Nicodemus Она што Исус му го велеше и на Никодим was the fact that he must look to his sinful human nature dying, е фактот дека Никодим мора да си ја види својата грешна природа како умира. to understand that the baptism is symbolizing our sinful nature dying, За да разбере дека крштевањето всушност представува умирање на нашата грешна природа. and Jesus' resurrection А Христовото воскресение значи showing that we shall live in a newness of a life. укажува на тоа дека ќе живееме еден нов живот. Please understand Ве молам разберете that a new life дека новиот живот, does not mean an improved old life. значи нов живот, не значи некој напреден стар живот. It is a new one, Туку е- totally, completely. Туку е целосно нов. So again, if we are not believing in the righteousness by faith as it is taught in the Bible,
Значи, уште еднаш, ако не веруваме во праведноста преку вера, онака како што Библијата ја учи оваа тема, and we shall invent other theories and we give the name righteousness by faith, и си измислиме некоја наша друга теорија и го дадеме истиот назив, праведност преку вера, in doing this, правејќи го ова, we only have an improved old life. ние имаме само еден подобрен стар живот. And everybody of us, if he is sincere with himself, И секој од нас, ако е искрен со самиот себе, can understand if his life is a new one or an improved one, old. може лесно да разбере дали животот што го живее е нов живот или пак е некој подобрен стар живот. So, we have, I think, 1 hour and some minutes since we started a new week. Отприлика there is no Sisters. Отприлика околу 40 минути веќе нели започнавме, навлегувме во една нова седмица. It's not an old and improved week. It's a new week. Тоа не е старата подобрена седмица, туку влегувме во нова, чисто нова седмица. Agree? Се служувате? Feel the challenge to use this moment for a new life. Почувствувајте го предизвикот да го искористите овој момент за старт на нов живот. And tomorrow do the same. Утре истото направете. And after a week or a month do the same. После една седмица или месец истото повторете го, направете го. Because never God will stop in offering us something new and good for our life. Затоа што Господ никогаш нема да престане да ни нуди нешто ново и нешто добро за нашиот живот. He has no barriers in what he can do in our life. Тој за него не постојат граници за тоа што може да направи во нашите животи. Don't stop here believing that you have understood the subject of righteousness by faith. We will study it in eternity. Немојте да застанете овде и да речете дека сега ја разбрав темата за праведност преку вера. Не, оваа тема ќе биде проучувана во сета вечност. But use the most good time that you have to study the Bible, not the time in the night where you fall asleep. Туку искористите го најдоброто можно време што го имате во текот на денот да ја проучувате Библијата. Тоа не значи пред спиење, значи кога ќе заспиете над Библијата. And never use the Bible as a medicine to sleep early. И никогаш не користете ја Библијата за таблетка, да кажам така, за да заспиете, да си заспиете порано. Because if we use the Bible as a tablet, Затоа што ако Библијата ја користиме како таблета, апче, нели? what is written here will not happen in our life. Тогаш она што е запишано овде не е дел од нашиот живот. If we will use the Bible only to debate with others, Ако Библијата ја користиме само за да дебатираме со други, what is written here will not happen in my life. тогаш она што е запишано во Библијата нема да се случи во мојот живот. We must use the Bible Мораме да ја користиме Библијата for what it is. заради тоа што зашто е и дадена. The Word, Словото, the power of God in creation. силата Божја во создавањето. Силата да создава. The process of redemption Процесот на откупување, на спасување, на спасение is nothing more than recreation. не е ништо друго туку повторно создавање. As God was working through the Word to create the Како што- world, Како што Господ преку Словото работеше, делуваше да го создаде светот, како што видовме нели зутре. so now He's working by the Word to recreate in us His image. Тој сега преку истото тоа Слово делува во нашите животи за да
повторно го создаде неговиот лик во нас, го врати ликот. That's why let us submit ourselves under the word of God, Затоа да се подчиниме на Божјето Слово, believing what is written here верувајќи дека она што е запишано во неа, and depending only by the word to fulfill what the word is saying. и да се подпираме само на Yes. And depending only on the word и да, значи да зависиме, да се подпираме само на Словото, that the word to might do. fulfill what he дека Словото ќе го стори, ќе го направи она кое што всушност и го вели. It is not necessary for us to help the word. Не е неопходно да му помогне, да му помагаме на Словото. He can do alone what he says. Словото тоа го може самото. Believe this. Верувајте во тоа. May God bless every one of you. Нека Господ ве благослови сите, секој од вас. And don't forget И не заборавајте дека the honor of Christ must stand complete in the perfection of the character of his chosen people. Божјата чест треба да биде комплетна, совршена во да се усоврши во Божјиот народ. I want to hear from here, Би сакал да слушнам овде, од вас, your conversion experience. би сакал да ги слушнам вашите искуства на обратување. Not the old one, Не тоа старо обратување, the new one, туку новото обратување. after the meeting with Jesus and his righteousness. Откако ќе се сретнете со Христа и со неговата правда. May God bless you, Нека Господ ве благослови, everybody of you. секој од вас. Please put at the heart, in your heart, the wonderful truths of God Ве молам, примете ги во срце прекрасните Божји вистини, Божјата вистина. and pass it to others. И предајте им ја на другите. May God bless you. Нека Господ Амен. уште еднаш ве благослови. Амин.